Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме салата од Блискиот Исток. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 200 грама сварен басмати ориз, 150 грама хелда, корај сок од 1 лимон, една шолја бадеми, 2 млади лукчиња, 100 грама спанаќ и 3 чешниња лук. Ќе ви треба и сол, бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме делимано тава за пржење и лонец. Ова е навистина лесен рецепт, но бара познавање на различни техники на готвење, па затоа внимавајте. Ја оставаме хелдата цела ноќ да одстои во вода и потоа ја сушиме и ја подпекуваме во голема тава за пржење без масло. Печеме околу 5 минути на средно ниво. Повремено промешуваме. Исечкајте ги бадемите и додадете ги во истата тава за пржење. Подпечете ги додека да добијат златна боја и да станат крцкави. Лесно можете да процените кога се готови според нивниот мирис. Варете го басмати оризот во солена вода 12 минути. Во овој рецепт не е важно дали оризот е доволно сготвен, бидејќи тоа и дава посебен вкус на салатата. Го миеме и го сечкаме спанаќот. Ова е всушност подлогата на нашата салата. Излупете го лимонот и кората ситно и сечкајте ја. Младите лукчиња и сечете ги на тенки ленти. Потоа ги сечкаме чешнињата лук и ги пржиме во маслиново масло додека не станат крцкави. Во нив го додаваме сокот од лимонот за да направиме вкусен сос. Сервирајте на чинија. Најпрво спанаќот, врзне го оризот и хелдата и лесно промешајте. Додадете ги бадемите, кората од лимон и младите лукчиња и прелите со сосот од лук и лимон. Оваа салата е доволна да замени еден оброк, но летно време е идеална во комбинација со месо на скара. Слободно додадете наут, лути пиперки, па дури и сушено овошје. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, споделите.